Остварена мисија е насловот на второто дело на битолската писателка Сонја Георгиевска, која синоќа ја промовираше пред љубителите на пишаниот збор. Ова незино второ дело е всушност продолжение на мојот божествен пат кон успехот, чија промоција беше минатата година, а тиражот беше распродаден во рекордно време. Георгиевска објасни што всушност представува ова дело «Остварена мисија». Остварена мисија е всушност продолжение на првата моја книга, мојот божествен пат кон успехот, чија промоција беше на 9.9.2019 година. Оние што присуствуваа на промоцијата баш во овој простор и оние што има можност да ја прочитат книгата, добро знаат дека во првата моја книга го опишувам мојот божествен пат кон успехот на еден по имагинарен начин, значи испреплетено имагинарното со реалното. Ја опишувам моите доживувања, астрални патувања во микро и макрокосмосот, а ова остварена мисија представува продолжение меѓуто опишувањето на мојот пат, моето духовно созревање, на еден пореален, поразбирлив начин за читателот. У ствари го опишувам практичното, практикувањето на што го поминав, практичниот дел. Значи, ништо поминав за да дојдам до ова ниво како што сум сега. Георгиевска зборуваше и за тоа што може да се научи од оваа книга. Моделот, основата е сличен. Продолжувам автобиографски да се ги нижам на станите, случувањата, доживувањата, книгите низ кои ми беа мои водилки, од кои црпим инспирација. Меѓутоа, издвоив многу едноставни, интересни методи за самоисцелување, за личен развој, за влијанието на различни настани, за влијање, остварување на различни цели и така натаму. Голем дел од содржината на книгата е посветен на небесните битија, вели Георгиевска, и додава дека тоа е резултат од незиното лично искуство во комуникацијата со нив. Се разбира дека сето она што го има во книгата е резултат на моето лично искуство и дека тоа е сето едно нешто доживеано. Значи, ги опишувам знаците кои што ни ги праќаат нашите небесни помагачи, ангелите, рахангелите, ни укажува дека тие се тука со нас, меѓутоа го чекат нашиот повик да ги повикаме за да се стават на располагање во наша корист да ни помогнат. А тука се исто така и небесните помагачи од повисок ред, архангелите, и ги спомнав само петте најпознати архангели кои што се поврзани со земјата и кои и пораките кои тие ги носат. Ја објасни и пораката која ја пренесува преку содржината на остварена мисија. Ги опишувам основните знаци на препознавање на бојата и значењето на бојата на прдувите кои што ги среќаваме на патот. Сите тие си имаат своје специфично значење. Ќе дознаете пораката што ја носи секој прдув што случајно сте го сретнале на патот, која порака ви ја носи. Доколку ја прочитате оваа книга, ќе се запознаете со енергетската техника, додава Георгиевска. Во книгата опишувам една енергетска техника, интегративно дишење, која што многу специфична, многу интересна и која ми отвори големи увиди, сознанија, преку кои јас ја оствари својата мисија. Тоа не можам се да откривам, ќе го дознаете кога ќе прочитате книгата. Георгиевска со надеж дека оние кои ќе ја прочитаат оваа книга, како што вели, ќе го распламтат пламенот за духовно будење. Се надевам дека со ова книга ќе запалам искрата која ќе го распламти пламенот за духовно будење на секој кој ќе ја прочита оваа книга. Издавач на оваа книга е Дата Песнопој од Битола. Рецензенти се професор доктор Марија Котевска Димовска, магистр Сања Мучкаева Видановска и Илија Мерковски, а графичкиот дизајн е на магистр Владо Марковски. Промотори на овој настан беа Симеона Павловска и Леони Цајков.